Во кој месец си родена? Во јуни. Убав месец за славење родендени. Да, секогаш е убаво времето во јуни. Супер за роденденска забава. Си ја слушнала ли приказната за девојчето и 12 месеци? Не, ајде, слушам. Си било едно девојче. Немало мајка. Живеело со таткото, макејата и ќерката на макејата. Девојчето било вредно, послушно, умно. Ама макејата не сакала да ја види. Само ја карала, ја терала да работи тешки работи, а понекогаш знаела дури и да јудри шлаканица. Исто како пепелашка. Токму така. Иако имало мака, дење ноќе работело. Малку спиело, сепак девојчето било многу здраво. А ќерката на макејата била бледа, слаба како прачка и често била болна. Како лебда не и давале да јаде. Лошата макеја многу се ја досувала. Не можам да ја гледам. Како да ми се тргне од пред очи ќерката на мажми? Мислела како да и напакости на својата паштерка. И се сетила. Ке ја пратам вечер да полни вода на една чешма надвор од градот. Таму има едно дрво, под него и околу него секогаш е ветровито. Токму таму, под тоа дрво се собираат сите ветрови, самовили, ѓаволи. Белки некој ќе ја стуреди и веќе нема да си дојде дома, си рекла со умот. Ќерко, земи ги стомните и оди да наполниш вода, му рекла на девојчето кога се стемнило. Ке наполниш вода на онаа чешма надвор од градот. Таа вода е најсладка. Ме разбра? Девојчето кливнало со глава, ги зело стомните и тргнало во ноќта. Колку лоша макеја. Ја послушало девојчето, отишло на чешмата. Да. Девојчето стигнало до чешмата и кога ќе види што ќе види. Крај чешмата седеле 11 мажи и една стара жена. Некои од мажите биле постари, некои биле помлади, а еден од нив бил многу низок. Кус. Тоа не биле обични мажи. Жената не била обична баба. Мажите биле 11 месеци. Бабата била баба Марта, а кусиот човек бил месецот февруари. Девојчето малку се исплашило, но смирено прашало. Добра вечер, стриковци, како сте, што правите? Здраво живо? Дал ти Бог добро, девојче? Рекле месеците. Арни сме, здрави и живи. А што бараш ти во ниедно време на чешма? Не ти е ли страв? Страв, не страв. Кога ме праќа мојата макеја, можам ли да не одам? Многу ке ме кара ако не ја послушам, рекло девојчето. Така си е, девојче. Кај што има сила, нема правдина, рекла баба Марта. Туку да те прашам, кажи ми, кои месеци во годината се поубави, а кои се полоши? Мори златна бабо, рекло девојчето. Сите месеци се од убави по убави, нема ниеден лош месец. Ги сакам цвекињата на пролет, лете уживам во сонцето, есента има најубави бои и плодови, а снежните снегулки секогаш ме разнежнуваат. Ај, со здравје, девојче. Оди си и да си благословена од Бога. На секој збор што ќе го кажеш, по еден алтан од уста да ти паѓа.
рекла баба Марта. Алтани беа пари, така? Да, златни пари. Девојчето наполнило вода и си дошло дома. Кога го видела девојчето, лошата макија се изненадила и збунето го прашала како поминала на чешмата. Девојчето кажало неколку зборови и на секој кажан збор и паѓал по еден златник од устата. Макејата се зачудила и рекла: Кој ти направи мори кучке од устата да ти паѓаат алтани? Брзо да ми кажеш. Девојчето кажало се како што било. А макејата веднаш направила план и другата вечер и рекла на својата сакана ќерка: Ајде, Керко, оди ти на таа чешма. Белки и тебе ке ти паѓаат алтани од уста. Ќерката ја послушала мајка си и отишла на чешмата. Баба Марта ја прашала: Моме, кои месеци во годината се поубави, а кои се полоши? Девојката рекла: Јануари и февруари се најлоши, а баба Марта е на 300 ума. Баба Марта се намуртила, очите чудно и светнале и исчезнала. А девојката ги зела полните стомни и тргнала дома. Кога отворила уста, наместо златници, на секој збор од устата ја излегувало по едно мало змивче, змиулче. Збор змиулче. 10 збора, 10 змиулчиња. Страшно. Лошата макја од мака не знаела што да прави. Што и требало да биде лоша? Кој на друг јама копа, сам во неа паѓа.